како граѓанска иницијатива Шанса за центар, овој булевар го имавме обележано, односно пешачките премини како места на кои треба да се подобри сигнализацијата, кога беше се во ред, нели, кога имаш и светло. Бидејќи преку ден, јас сум сведок, често живеам тука близко до него, на разни незгоди и разни опасни ситуации, тука се вози многу брзо на овој булевар. А сега кога нема јавно осветлување, тоа е целосен мрак и апсолутно не се гледа ништо. Луѓе поминуваат со вклучени нели светилки на телефоните за да бидат видливи, да не ги прегази некој. И мислам дека е многу опасна ситуацијата. И од тие причини веќе неколку дена јавно некако реагираме, па вчера една мала акција презедавме, купивме такви мали трепкачи велосипедски, колку да го означиме местото дека тука има некаков пешачки премет, има некаква сигнализација,